Подготовките за традиционалното одбележување на 1 април, Денот на шегата, се во завршна фаза. Во организацијата се вклучени Општина Штип и Дом на млади, детските градинки и општинските основни училишта. Централната манифестација ќе се одржува во Дом на млади. Оваа година забавниот дел е препуштен на Основното општинско училиште „Димитар Влахов“, кои ќе се претстават со музички точки, меѓутоа, на априлијадата, како и секоја година, ќе ги погледнеме и маските на сите ученици и сите деца од градинките и основните општински училишта, а некои од најуспешните ќе добијат и награди. Од Вања Џамбазова Николовска, координаторот на манифестацијата од страна на Општина Штип, дознаваме дека се предвидени седум награди, и тоа за секое училиште и детска градинка по една награда. Дел од учениците од основните општински училишта, како и дел од децата од детските градинки, маскирани, ќе имаат дефиле до Домот на млади. Манифестацијата започнува во 10 часот со траење до 11:30. Манифестацијата ќе се одвива по следниот редослед. Најпрво ќе има културна забавна програма од страна на Основното општинско училиште „Димитар Влахов“, потоа ќе има доделување на најуспешните маски и на крајот манифестацијата завршува со музички дел од музичката група Break the Floor. Како и секоја година, и годинава оваа манифестација е од отворен карактер и секое дете маскирано може да присуствува во Дом на млади.